Не ти е сраме? Шенска, не ти е сраме? Каква бомба си, каква бомба си? Леле, не ти е срам? Копито е едно. Бе, ништо лошо, не ти мислам само комплимент да ти дадам. Не, такви како тебе у зоолошка треба да ги пратат. Я да ти кажа. Срце, бе, кажи бе. Што? Ајде, срам те било. Вау. Срам те било, па уау. Е, простаци, бе. Срам те било, македонски простак. Девојка проаќа и свирка, така на сестра ти да ја праиш. Разбра? Чао, бела дона, мама мија. Па ти си италијанец? Италијано, сеньора, италијано, соно италијано, бела дона. Lasciatemi cantare per lei. Lasciatemi cantare. Не, бе, Европа си е Европа. Знај комплимента ти даде и да ти запе. Алал ти верне, чао, Европа ragazza. Си е Европа. Чао, чао, чао. Леле, македонски простак. Магарено седнал. Шо е тоа? Не ти е срам, бе? Entschuldigung, mein Frau. Aber ich bin Herr Fritz aus Berlin. Und ich liebe Sie. Fritz, ти берлинар си бил, бе? Ich liebe dich. Natürlich. Не, бе, Европа си е Европа. Natürlich, ja. Klar. И комплименти све, бе, да ти е наполни душичката. Некако вие наживе простаци. Чао, Фриц. Чао. Auf Wiedersehen. Чао, Фидерсен! Вау, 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 вау! Мяу, мяу! Мяу, мяу! Магарено старо! Мяу, мяу! Маниак седнал, пуши! Не ти е срам, бе? Hello! Не ти е срам? Hello! Ау, hello! I am Indian from London! Hello! You are very beautiful woman! You are pretty woman! I want to make love with you, madam. With me? You are Macedonian? Yes. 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 You are the best thing what happened to me. I love you. I love you too much. I love you very much. Oh, you are so sweet. Take me. Take me with you. I will take you with me in my bed, in my hotel. Oh, thank you very much. Macedonia, beautiful country. Гласај за европејците да им свиркаат на нашиве, ама и ние полесно да им свиркаме на нивните.